Настаните како овој се ретка можност, бидејќи ни дозволуваат не само да учиме, туку и да се инспирираме, да ги надминеме личните и професионалните граници и да создадеме вредности кои што ќе ги понесеме понатаму. Присуството на студенти од Португалија, Ирска, Франција, Италија и многу други земји додава една неверојатна вредност на оваа средба. Ова не е само локална или друга регионална размена на идеи. Ова е вистински европски настан, каде се спојуваат различни култури, перспективи и искуства. Заедно ги носиме најдобрите пракси, иновации и визии за дигиталниот свет во кој живееме и кој се повеќе не поврзува. Овогодишниот меѓународен симпозиум предизвиците во новиот свет на дигиталната ера, мултидисциплинарен пристап, обезбедува две панел сесии каде што имаме излагања на говорници, креатори на политиките, но и странски студенти и нашите домашни студенти на теми кои се од интерес за сите нас и се во насока на креирање успешни пореки за подобро општество. Моето лично убедување е дека само просперитетот, растот, развојот и отпорноста на кризи може да се постигнат преку создавање на силни меѓузависности. Токму преку студентите, преку оваа млада и силна енергија и соодветна алокација на ресурсите и квалитетот, ќе успееме да ја зајакнеме нашата заедничка конкурентност, да обезбедиме повисоки стапки на развој на нашата економија, со една цел нашите студенти да ги направиме многу повеќе подготвени за идните, но и сегашните големи предизвици. Сушност, сведоци сме дека модерната економија поминува низ транзиција кон поголем акцент на еколошките и дигиталните иновации и развој. Нашите млади ја учат дигитализацијата како стожерен процес на четвртата индустријска револуција, создавајќи реални шанси за успех и добро платени места за нив. Младите се тие кои што треба да не водат во развојна и одржлива иднина, но остварувањето на оваа цел бара исклучителна посветеност од нас како образовна институција да работиме на имплементирање на глобалните економски трендови и предизвиците на кои сме изложени. Дигиталниот интензитет прогресивно се зголемува од земјоделие кон индустрија, од индустрија кон услуги, а за нејзината важност во создавањето на работните места зборуваат податоците, велејќи дека во 2022 година се создадени околу 6000 работни места во областта на дигиталната инфраструктура, а до 2030 година се очекува овој број да биде зголемен на 24 милиони, од кои што 6,4 милиони ќе бидат наменети за млади лица, кои што ќе се сконцентрирани во секторот на градежништво, информатичка технологија, секторот на логистиката, што впрочем е фокус на нашиот факултет. Кога говориме за дигитална ера, деканката направи одличен преглед на се што се случува и кои се предизвиците. Јас би замолил да кажам дека тоа не се одвива некаде надвор нас, тоа се одвива во сите нас и дека не станува збор за некои основни дигитални вештини. Да се спомниме на времето кога луѓе одеа на факултет и учи англиски јазик да бидат преведувачи, и тоа не беше многу одамна, 15-ти на години. За да во меѓувреме англискиот јазик стане дел од описите на работни места за повеќе работи. Денеска не може да бидете успешни во професијата и која не бара факултетско или повисоко образование, ако не говорите бар, еве не мора англиски да биде, нека биде еден странски јазик. Значи, тоа се интегрира во професијата без разлика дали сте готвач, возач или доктор или професор. Слично е и со основните дигитални знаења. Мислам, порано тоа беше работа за IT. Луѓето тие работеа таму нешто со компјутерите и со екселите. Меѓутоа денеска во нема професија во која не се необходни тие минимални дигитални знаења. Конкурс за работа во која нема потреба веќе да се наведува дека морате да знаете Word, морате да знаете Excel и други алатки. Прашањето е дека сега доаѓаат следните предизвици и тука мораме да се фокусираме на дигиталните алатки, на онлайн комуникациите и управување со информации.
интегрирани во секоја една професија. Значи, не збориме да вие станете IT експерти, да станете, бидејќи овој факултет и не е за таа насока. Тук збориме како во вашите сегашни професии или оно што планирате да станете, мора да интегрирате некој минимум знаење за дигитални алатки, онлайн комуникации и управување со информации или со бази на податоци. Како држава треба да ги поддржуваме младите, да ги поддржуваме од аспект на размена на нашето искуство, присуство на настани кои што ги организираат они и секако, еве, моја покана до овој универзитет, кога ќе имаат можности и време, да дојдат да го посетат централниот регистар, да видат како ние функционираме, внатрешните процеси да ги видат кај нас, бидејќи секако сме признаени меѓународно, не само во рамките на државата, како еден од лидерите во однос на дигиталните процеси и на начинот на функционирање на самиот регистар. Темите кои обработуваат функционалност на едно општество во новиот свет, односно дигиталната ера, се многу бројни. Дел од нив се однесуваат на приватниот живот, а голем дел на професионалните процеси на сите нас како единки. Навистина е инспиративно да се биде помеѓу толку многу мотивирани студенти, подготвени да ги зграбат сите овие предизвици на дигиталната ера која што ни ја носи. Токму тоа е всушност и насловот на нашата денешна панел сесија, која што се фокусира на се оно што значи да се остане компетитивен, да се остане продуктивен во свет кој што не престанува да се менува. Многу пати, односно тоа се прашањата на кои што ние континуирано бараме решение, односно одговор. Како да ги да им помогнеме на нашите студенти, кои програми да ги воведеме на нашиот факултет, кои вештини тие ќе треба да ги совладат, кои вештини ќе треба да ги изградат, како да бидат компетитивни надвор кога ќе излезат од нашите простори, од нашиот факултет. Се фокусираме на, ајде да им помогнеме да развијат дигитална писменост, односно технолошка агилност. Ајде да им помогнеме или да се фокусираме на зајакнувањето на податочна писменост. Да изградат меки вештини, односно комуникација, тимска работа, емоционална интелигенција, да останат љубопитни, да ја останат посветени на доживотното учење, како што спомна и предходните говорници, да стекнат финансиска писменост, бидејќи нели тоа се бара, без разлика која е вашата професија, да научите да ја научите уметноста на вмрежувањето и да го изградите, да го изградат својот личен бренд. Меѓутоа, јас би кажала дека брзата стапка би се фокусирала на три основни вештини кои што до ден денес во последните 5-6 години во нашите два мандати, меѓутоа од многу одамна вклученост во изработката на нашите програми и со студентите, а тоа се прилагодливоста, ја спомна и директорот, вмрежувањето и човечкиот елемент.